Незавршената обиколница од Штипската населба Сенјак до индустријскиот дел на градот беше денешната тема на пресконференцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Ако успехот го цениме по тоа што Тони направил, најеклатантен пример за неговата работа е токму незавршената обиколница од булевар Гоце Делчев до населба Сенјак. Иако овој проект беше во завршна фаза од претходниот градоначалник и прашање на денови беше поставувањето на мостот кој требаше да ја финишира обиколницата, после повеќе од една година од доаѓањето на СДС на власт, истиот не е завршен. Пред неколку месеци градоначалникот тврдеше дека водотекот на река Брегалница е превисок за да се постави мостот на обиколницата од населба Сенјак до булевар Гоце Делчев. Но кои се неговите оправдувања денес кога водите на реката се намали? Опозицијата го прашува Штипскиот градоначалник до каде и втората фаза од обиколницата. По пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ пристигна и писмен одговор од кабинетот на градоначалникот Благој Бочварски. За вашето честно работење говорат купишта кривични пријави, предмети во обвинителството за претходниот градоначалник, пресуди како и илјадници евра кои денес ко Општина Штип ги плаќа за загубени судски спорови, токму поради несовесното работење на претходната локална власт. Мостот во моментов се работи и наскоро ќе биде поставен, пошто обиколницата ќе биде ставена во функција. За втората фаза која што вие ја немавте ни испроектирано, а да не зборим и реализирано, изработивме проект, се работи на тендерска постапка за распишување на јавна набавка. Дополнително обезбедивме околу 40 милиони денари за финансиска конструкција, за завршување на фаза 1 и целосна изградба на фаза 2. Заврши времето на криминал, корупција и беззаконие.